Поетски рецитал под наслов „To make an end is to make a beginning“ се одржа синоќа во малата сала на Центарот за култура во Битола. Организатор на настанот беше поетесата Маја Стела, која рецитираше стихови од светски познатите поети како Елиот Кинсела, Марина Цветаева, Данило Киш, од македонските Катица Ќулавкова, Иван Точко, Јован Котески. Вечерва ќе видат еден, да наречам, мултимедијален начин на изведување на поезија, односно има малку глума, има малку пеење, има рецитирање. Преку стиховите на еминентните поети со музички и театарски примеси се оствари овој несекојдневен настан. Водечка идеја беше Битола. Љубовта кон Битола, едноставно да се облагороди Битола, бидејќи вакви настани се многу чести во Скопје и надвор од Македонија. А кај нас ги има многу малку и многу ретко. Со овој поетски рецитал, поетесата Маја Стела одбележа 30 години од нејзината образовна дејност како професор по англиски јазик. Во публиката беа присутни голем дел нејзини сегашни и поранешни ученици.